Во име на подигање на стандардите во објективноста на медиумите, во сопирање на пропагандата, дезинформирањето и новиот непријател на професијата, фейк њузот, лажните вести, пропагандистички информации, во периодот до завршување на локалните избори, значи наредните три месеци, токму порталите, а подоцна колегите ќе ви објаснат зошто, донесовме одлука да можат да ги пренесуваат бесплатно сите информации на МИА од сервисот Македонија. Значи, овде сме сите денеска за да пренесеме една заедничка порака, да се повикаат медиумите да дејствуваат како стожери на јавниот интерес и да известуваат, пишуваат и објаснуваат во согласност со највисоките стандарди на професијата. Правилата, стандардите, принципите постојат, тие ги има долго време, само дека треба сите ние заеднички да се потсетиме дека одговорноста за создавање на една таква иднина на професионално новинарство лежи токму во наши раце, односно во рацете на медиумите. Ние ќе го поддржиме и тој процес во рамките на Советот на етика да се донесе правилник, ние сме дел од Советот, во кој ќе се предвидат минимум услови или предуслови кои што треба интернет порталите да ги задоволат за да бидат дел од новинарската заедница. Тоа се основни критериуми. Да се потпишуваат текстовите, да имаат импресум, да почитуваат право на одговор и исправка.